Европа е во застој и Македонија е во минус. Руската инвазија во Украина удри по целата светска економија. Растат цените на железото, репроматериалите, нафтата. Ценовен шок во најава и во Македонија. Нагоре оди и градбата. Ќе каскаат капиталните инвестиции, а ќе растат и цените на становите. Недостиг на ѓубрива, жито, сончоглед. Ќе предизвика ли и недостиг на храна? Македонската економија во вртлогот на украинската војна. Од 24 отворено вечерва на оваа тема за можните излезни решенија од сегашната ситуација со Павле Гацов, економски аналитичар. Добра вечер. Добро вечер. Добро дојдовте во студиото. Благодарам. Со Крешник Бектеши, министерот за економија. Добра вечер. Благодарам за. Добро дојдовте во студиото. Ивица Јакимовски од градежната комора. Добра вечер. И за вас, добро дојдовте во студиото. Дрило Несени, комора, стопанска комора на Северозападна Македонија. Добра вечер и за вас. Добро дојдовте. Господине Бектеши, денеска видовме засилени контроли на секаде во однос на почитувањето или непочитувањето на оние даночни параметри после воведувањето на одредени мерки. Некаде се почитуваат, некаде не. Какви се првичните резултати? Значи, немало само денеска контроли во трговците и со големи и со мало. Редовно имало откако е воведена новата мерка во делот на утврдување на профитните маржи за трговците на големо и трговците на мало и од страна на Државниот пазарен инспекторат и од страна на Управата за јавни приходи. Денеска главно опозицијата се занимаваше за одредени настани и селективност, наводно дека е направено, што не е вистина, беа демантирани од страна на менеджментот на тој маркет каде што имало таква контрола. И секако дека јас би сакал да ги демантирам, мајќи во предвид дека може да мислам дека ќе има вакво прашање. Јас самиот сум бил, како што сум бил во одреден друг маркет и во КАМ, и во Тинекс и слично, јако може да фокусира камерата, тука сум во посета на КАМ, тука сум во посета на Тинекс, тука заедно со одредени колеги сум во посета на Кипер. Моја задача како министр за економија и на сите членови на владата е да ги посетиме нашите домашни компании, да разговараме отворено, транспарентно за нивните потреби, со што тие се сочуваат во делот на креирање на мерки кои ќе бидат соодветни во интерес и на бизнисот, а секако дека и во интерес на граѓаните. Кога се намат на прашањето и велите нема селективност, како одлучувате каде ќе одите и каде ќе контролирате? Првично не одлучува владата, ни министерството. Министерството креират политики. За контроли има соодветни институции, Управата за јавни приходи, Државен пазарен инспекторат, кои работат согласно нивните редовни планови. И овие контроли се направени редовно, тоа го потврдија и менеджментот на ланецот на супермаркети, а секако дека постапуваат и по представки од страна на граѓаните. Ние веќе сме отвориле бесплатен број во Државен пазарен инспекторат 191, каде што секој дневно граѓаните се јавуваат и кажуваат дека во одредени маркети или во одредени трговци не се почитуваат одлуките на владата. Овие одлуки се донесени целосно во согласност и во соработка со Стопанската комуна. Сите големи национални ланци биле на состанокот кога е направена и листата и начинот како ќе се примерува, вклучувајќи ги и овие супермаркети кои се спомнуваат од страна на опозицијата и сите тие ја прифатиле таа одлука која донесе владата, имајќи во предвид дека од декември до крајот на февруари имавме замрзнување директно на цените, сега имаме замрзнување на профитните маржи, се со цел да не имаме негативно влијање во делот на домашното производство, каде што притисокот би бил поголем во делот на замрзнување на цените и тоа беше речиси 3 месеци. Контролите ќе продолжат. Имајте во предвид дека и јас како министер за економија, но секако дека и по порака на владата сме доставиле и известување и барање до надлежните институции да постапат согласно законите, во рамки на законите, се со цел да бидат заштитени потрошувачите. Во Северна Македонија, во нашата држава, има закон за заштита на потрошувачи, каде е децидно, таксативно одредено како треба да се однесуваат сите трговци во од производство па до трговецот на мало. Добро, ова е едно актуелно прашање, меѓутоа ми се чини и дека можеби не е најсуштинско во целата оваа дебата во која што
за која што денеска ќе зборуваме во однос на тоа каде оди македонската економија и како се справува со мерките, но гледам дека ви лежеше на душа, па затоа и ви оставив да си го кажете својот став. Не, ред, не, не само дека ми лежи на душа, многу е важно да се наведе фактот и да се информира јавноста дека одредени политички партии, одредени центри во вакви времења, значи се занимаваат со лажни вести. Само да креираат паника кај граѓаните, како што беше дента со нафтените деривати, и на таков начин граѓаните преку таа паника индиректно да влијат во зголемување на кризата на вештачки начин со пазарење непотребно. Јас секако дека тие залии нема да бидат потребни за тие граѓани, имајќи во предвид дека државата има доволно залии и за прехамбените производи, и за нафта и нафтени деривати. Ние како влада го кажуваме тоа, рече си, секој дневно. Господин Гацов, видовме една низа на мерки, сет на мерки која што владата го донесе. Тие сигурно не може да одговорат на сите барања во моментов во македонската економија, но колку можат да го ублажат овој ценовен шок, а да не ја нарушат стабилноста на буџетот? За сега, јас би рекол дека влада полека се снаоѓа во целата ситуација. Иницијално мислам дека имаше лутање во населението на мерките, од типот дали таква, некаква поинаква мерка и така натаму. Но гледам дека полека се исправаат тие недоследности кои што беа во рамките на мерките. Во кој контекст можам и да објаснам, ако сакате ве за 15 на секунди. Генерално не се работи за профитна маржа, се работи за трговска маржа. Трговската маржа се пресметува од набавната до продажната цена. Во правилниците што беа донесени од Министерството за економија се оди од продажните цени наназад. И други земји воведува вакви ограничувања, на пример Босна и Херцеговина. Се објаснија методологиите преку правилници и тоа се бараше просечна трговска маржа во изминатите 3 месеци, па на тоа се додаваше, односно се даваше можност да се зголемува. Се разбира, се методологија што не мора да значи дека тоа било по доброто, па нашето е, него се работи за различности. Кај ДДВ-то, бидејќи и тоа еве денови забележуваме дека одредени еве маркети не го применуваат нулта одоначувањето кај некој производ за човечка исхрана, беше даден рок. Значи, за разлика од маржите каде што многу промптно стапија во сила, и тоа е правилно за да се пробие тој психолошки, да кажам, дзит дека треба да следи некакво покачување, се даде рок од 7-8 дена во кој што требаше да направат усогласување со провајдерите за фискалните каси. За жал, оној балкански синдром се потврдува дека сакате ноќта пред примената се да примените, но еве не може да одговорат и затоа некои задоцни со примената на оваа мерка. И мислам дека и овие контроли се сосема во ред, се јас не навлегувам во деталите и не ги познавам. Овие мерки се ограничени. Значи, за сега се гледа дека некои од мерките беа пролонгирани до 20 и ќе продолжат, другите завршуваат со крајот на мај. Ограничени се затоа што се непазарни. Вакви мерки се носат во услови кога треба се гаси пожар во наводници и во таков контекст ја треба се примуваат кратко, бидејќи нанесуваат штета на некои од економските субјекти. Но, се разбира кризата ако потри, ако проблемите со снабдувањето со животни намирници, со енергенсите, и така натаму. Може би политичката криза, војната криза од Украина потреба, ќе има потреба од пролонгирање, односно продолжување на важењето, па дури додавање на други мерки. Тука веќе забележам дека на страната на поборувачката се помага, односно се додаваат некакви, еве, да кажам, финансски помошти за најзагрозени граѓани, за пензионери и така натаму, што од друга страна ќе значи и ослободување, односно заштита на животниот стандард на граѓаните. Но јас предлагам во вториот дел да прозборуваме за тоа дека овој има импликации и врз агрегатната побарувачка, значи и други негативности. Значи во економијата нема идеален ручек. Значи со нешто добро секогаш доаѓаат и некакви лоши последици кои што на друга страна прават некакви проблеми. Во таков контекст може да зборуваме дека најавите за зголемувањето на пензиите во септември, еве сега денеска прочитав најавата за зголемувањето на платите на вработените во Министерството за внатрешни работи. Не знам дали забележувате, вие сте новинар, но еве овде како да се работи за предизборија. Некако многу најави дајте да бидеме малку посрекни да го зголемиме некој капацитетноста на еве од страната на населението дека сепак можеме да се бориме, дека треба
од друга страна да се подобруваат и така да се орозувуваат на некој начин, стават розови очила на некои, да кажам, актуелни состојби. Ова не мора да значи дека е така. И тие зголемувања, но имам чувство дека ги јаде инфлацијата, значи ова е едно пресретнување на она што веќе се случува на назад долги месеци и долги така години. Е. Инфлацијата е однос понуда побарувачка во секторот на пари, значи во монетарниот сектор. Ако дотирате од агрегатната побарувачка, ќе се зголеми побарувачката приста понуда, ќе се тоа е економска законитост која што делува со сила на природен закон. Ќе се зголемуваат цените. Така да тука и би рекол би треба вкрстена заедничка водење на политика од страна на монетарните власти и на фискалните власти. Во овој момент тоа е многу важно. Добро. Господине Есени, како представник на Комората на Северозападна Македонија и вие имавте низа набарања и предлози за тоа, очекувате ли дека овие мерки на еден кус срок можат да дадат резултати, но што и понатаму? Ние како Комора сме вклучени скоро во секој формат на дискусија и диалог со владата при утврдување на мерките за справување со кризата. И реално, меѓу првите комори бевме кои побаравме да владата не ги замрзнува цените на продуктите, туку да се замрзне трговската маржа и тоа се деси. Иако имаше проблеми претходниот период по однос на тоа дали се прифаќат трошоците при утврдување на трговската цена, тоа беше коригирано од страна на владата и сега очекуваме и списокот на трошоци кои се прифатени од страната на владата при утврдување на ова трговска маржа. Секако ние сметаме дека овие мерки пред се го адресираат социјалниот елемент, бидејќи пред се се поддржуваат тие најранливите категории на граѓаните и бизнисите се во некоја под незавидна ситуација. Како се снаоѓаат бизнисите, еве, вашите членки? Имате ли поплаки за тоа? Има. Секако има, бидејќи цените вртоглаво растат. Не е секоја фирма спремна да работи со загуба, не е спремна секоја фирма да работи алтруистички, да кажам, и имаме реален ризик да некои фирми се откажуваат од одредени производи. Како се наоѓаат во производството, например, каде профитната маржа е птен ниска, таму веќе многу фирми користат кредит за да ги платят своите побарувања, односно обврски што ги имат кон трети лица, па дури и за плата. Знаеме дека со покачувањето на цената на енергенсите најпогодени беа производителите кои реално немат толку профит на крајот на процесот. Кога велите што производители, мислите на прехранбените производители, прехранбени пред се за нив. Домашната индустрија. Да. Јакимовски, востави можеби за крај, меѓутоа вашата најфокусирана, да речеме, гранка или област која што тука ја работите, тоа е градежништвото. Имав и во најавата проблеми, веројатно ќе има и во капиталните инвестиции, ќе го прашуваме подоцна и господин Бектеши. Меѓутоа, кај вас, конкретно, што се случува како дел од градежната комора, особено со растот на овие основни производи кои што ви требаат за производството на вас? Така, како резултат на самата корона криза кој што се случи, кој што се префрли во делот на енергетска и сега сме во делот на економска криза, резултатот кој што можда отпочна од самиот почеток на корона кризата, сега се рефлектира и тоа и те како, особено во делот на градежните материјали, кај што имаме поскапување на градежни материјали од 30 до 130%. Тој голем процент на пораст на градежните материјали и те како влие на реализација на самите проекти, независно дали е тоа високо градба или ниско градба. Затоа што у конкретниот случај кај што имаме најголем скок, кај што го спомнав, арматурно во железо, имаме 130%. Од кога? Тоа се случува од претходната година. Од средината на претходната година, заклучно со денешниот ден. Значи, во период од 8 месеци? Да, ако тогаш имавме 550 евра за тон арматурно железо, сега е 1250 евра за тон железо. И тоа е 130% поскапување. И тоа е преголем удар за проекти кај што има големо учество на арматурно железо. Тука во завидна позиција се ставени компании кои што работат на тендери, кај што имат
согласно понуда и договор договорени одредени вредности и услови, а сега во реализација на самиот тој проект се соочуваат со проблем кај што невозможно е да се набави само материјалот, а каде е да се вгради или да се реализира одреден проект. И тука е насоката во која што треба да се даде акцент и во кој што може државата да изнеде решение, има законски решенија и треба да се фокусира на тоа и е целта, пак би се вратил малку назад, градежниот сектор е двигател на 27 индустријски гранки, кои што дополнително ги предвижува и е многу битен фактор во учеството на економијата. Значи, особено во делот на високо градба, кај што при реализација изградба на стамбен или деловен простор учествуваат многу фази, учествуваат многу типови на материјали и со тоа се добива краен производ во кој што имаме многу чинители кои што имаат бенефит од самата реализација на тој проект. Значи, тука ефектот и бенефитот од страна на инвеститорите се сведува на минималност, меѓутоа обштествено, ако гледаме сите кои учествуваат во тој проект, е многу битен фактор. За реализација на некој проект од 100 стана, учествуваат минимум 500.000 работници, зборам со сите фази. Значи, тука еден проект за реализација од 100 стана, значи, се одржуваат 500.000 фамилии на годишно ниво. И тука е многу битен тој момент кај што треба да се даде фокус и да се даде можност административно да се што побрзо да се реализираат проектите, независно дали е тоа висока или ниска градба. Добро, тоа е ако се оди во на оние тендери каде што се државни, таму треба да се помогне административно, веројатно и да се направи некаков тип на анекси на договори, не знам како би било тоа. Административно мислам на тоа. Ако е во високо градба, административно општините во фокус на урбанизам да се издаваат побрзо одобренија. Во делот административно кај што е јавни набавки, треба да се реализираат тие проекти кои што се отпочнати, да се даде фокус и динамиката која што е предвидена да се реализира со побрзо темпо, за да ние оваа година која што е 2022 можеме побрзо да ја надминеме. Делот на цените кои што ни се случува на дневна основа е сериозен предизвик за секоја компанија и за секој инвеститор, независно дали е тоа приватна компанија или е држава. Ги подигнали тоа цените на становите, еве конкретно, граѓаните се интересираат, се разбира и за тој сегмент? Ако разгледуваме она што го кажав по однос на репроматеријали, дека цените се зголемени од 30 до 130%, рефлексијата која што се случува во делот на покачување на цени на станови е некаде во просек 15 до 20%. Значи, далеко е од тоа кај што имаме покачување на материјали. Тоа е резултат на тоа што одредени проекти се реализираат подолг временски период. Значи, не може проектот да се реализира во рок на еден месец, два или три. Значи, е подолг временски период и во зависност од тоа кога е отпочнат и кога се завршува проектот, ја креира и крајната цена. Значи, проектите кои што ќе отпочнат со реализација во период 2020 средина према 2023 и те како ќе имаме дополнително покачување на недвижноста. Ова сега што се случува како пазарна цена на недвижност е на најниско ниво во моментот во однос кога се вклучат сите чинители, независно дали се тоа градежни материјали или услуга која што е потребна за да се реализира одреден проект. Бектеши... Сакав еден коментар до господинот Гацов. Многу добро кажа дека личи можда на предизборие, затоа што во нашата држава сме се навикнале последните 30 години да зголемиме плати, да зголемиме пензии само неколку месеци пред да имат избори. Јас сакам да ги уверам сите граѓани дека изборите ќе бидат редовни, нема да има избори и тоа е разликата меѓу ова влада и тоа што било претходно и пристапот кој е нов, се со цел да им излезе во пресрет на барањата на граѓаните. Добро, во однос на ова, вчера разговарав исто така со еден од бизнесмените кои често учествуваат на овие државни тендери за набавка на одредени производи, кои што се завршени, а цените по кои што се дадени производите тамо се веќе далеку пониски од оние што сега важат на пазарот. Што правите со тој тип на фирми и производители кои сигурно ќе влезат во загуба во конкретните сделки доколку нешто ја направи нешто? Па таму јавно се пропишани начинот на постапка и во делот на договорите што ги имат одредени компании, посебно во делот на капиталните инвестиции, инфраструктурни проекти. Согласност на договорите, секако дека институциите би требало да постапат, а воедно и согласно динамиката која е предвидена. Тоа е главно водено од страна на Министерството за
транспорт и врски, но и преку бирото за јавни набавки во делот на закон за јавни набавки и почитување на рамката на тој закон и све што произлегува од тоа. Тоа не е разговарано во моментот, да бидам многу искрен, повеќе значи работиме како економски тим во делот на справување со енергетската криза и сега со економската криза заради инвазијата на Русија во Украина, но сме подготвени секогаш да седнеме да разговараме. Министерот Бешварски е отворен и секако дека у дневна база најверојатно има контакт со сите засегнати страни и да се најде начин. Многу е важно во вакви кризи да се побрзат проектите, да се најде начин што побрзо да се реализираат, пошто индиректно би влијаела и во други сектори, кога кажа и господинот Ивица, дека зависат и други гранки на индустријата од страна на градежништвото и кога се брзува секако дека тоа влијае позитивно во тој дел. А во делот на анекси на нови договори, признавање на дополнителни трошоци и слично, тие се утврдени согласно договорите кои се направени меѓу институциите и меѓу приватните компании кои ги добиле тие тендери, а со тоа секако дека би требало да се занимава транспорт и врски. И сите институции кои имаат капитални инвестиции, посебно инфраструктура. Да, на крајот целата економија зависи од тоа како ќе се реализираат и тие инвестиции, меѓутоа и како ќе одат другите набавки во ваквото повелете. Тука постои можност согласно Закон за облигациони односи, член 655 и член 656, кај што во услови кај што имаме покачување пазар на пазарна вредност на материјали кои што се вградуваат 2, 3 и 10%, значи постои во Закон за облигациони односи да се прават нивелација на цени. Меѓутоа, тука треба сега да се поработи на тоа каде суштински тоа е реално и дека каде што постои. Ако арматурно железо во, проект, во цената која што била креирана е дадена по 550 евра, а сега 1250 евра, тука сега се доведуваме позиција да не може да се реализира проектот. А во услови на економска криза е пресудна реализација на проекти. Кога ќе имаме реализација, ние ќе имаме предвижување на економија. Ако немаме реализација на проекти, имаме и те како голема, голем губиток. Да, но буџетот не е бунар без дно, господин Гацов, и во оваа ситуација, кој освен државата треба да подметне грб? Дали тоа бизнисот може да го издржи и на колкав рок може да го издржи и издржува? Ние сме свесни дека постојат фирми и компании кои што со години генерирале приходи и профити. Дали треба да црпнат малку и од својот, да речеме, профит минатогодишен пред тој, за да може да го пребродат овој дел од кризата? Јас сум поборник на тоа дека сите заедно треба да учествуваме во поддршка на ова што не задеси, да кажам, по, еве, условно да кажам, под надворешно влијание пред се, иако има значени можности и внатре да се влијае. Но пред да проложам за буџетот, се мотивирав од излагањето на колегиве. Денеска е многу тешко да водите бизнис, зборувам веќе наназад еве 6-7 месеци. Например, ако сте производител на некоја добро, фени кавадарци. Друг наслов има фирмата, но еве го потребувам за гледачите да ме разберат подобро, каде што значаен дел од импутот е електричната енергија. Денеска дури не може да купите електрична енергија по фиксна цена. Ви велат хупекс, значи берзанска цена, плюс 3% поени. И сега ви каква калкулација ќе направите и како ќе дадете арматурно железо, ако на крајот треба да заврши од фени со арматурно железо, со кој, со која цена и како да го калкулира тоа понатаму. Сакам да кажам дека во бизнисот се среќаваат со некои проблеми кои што во принцип се објективни и во наводница на краток, во наводници на краток рок нерешли. Ова преска што шеговито се обидов да го кажам со миличени избори, повеќе беше апел кон државата да се затегнува ременот на трошењето. Неизвестноста како ќе заврши оваа криза е се уште многу голема. Значи може да заврши за месец, два или три, но може и да продолжи години па и повеќе. Во таков случај, ние треба да се покажеме како добри домакини и да внимаваме колку и на што трошиме. Значи, да правиме избор на трошењето. Затоа и во тој контекст, може би е важно постојано да се апострофира и тој расходен дел од буџетот, бидејќи треба да се внимава на секоја тешко прибрана пара. Зашто на крајот на криштата, буџетот го полни стопанството. И се што ќе биде истрошено, ако не е доволно, ќе се претвори во долг на државата, а долгот е одложени даноци.
повторно ќе се врати кај граѓаните. Ова се обидувам да дадам сликовито објаснување како завршуваат разрешниците на вакви, да кажам, испружање на нозете подолго од чергата. Значи, имам чувство дека поради пандемијата, еве и сега оваа криза, не напаѓам никого. Објективно бевме приморани, но имам чувство дека ние полека треба да затегнуваме реме. Нек на владата даде едно сообщение во кое што најавува, јас повеќе тоа го сваќам како порак. Внимавајте на малите трошоци во некои сегменти кои што претпоставам ќе донесат некакви. Тоа беше порака и прво и до министрите и така, до директорите да се штеди малку повеќе од што претходно, а после тоа и до граѓаните дека треба значи, да се штеди. Беше испратена пораката. Јас буквално ја сваќам. Јас сум човек кој што пораките ги свака сериозно од своите институции. Затоа што на крајот нема да ни вреди парата, сакате да претпоставувам тоа, сакате да кажете. Тоа ќе го продолжиме, значи доаѓа една замка која што тука може треба многу внимателно да се води, пак ќе кажам со во соработка на тие две институции преска што ги спомнав, бидејќи ова со претварањето на додавање, не знам, со зголемување на ова нона, не велам дека не треба. Сите имам чувство во оваа држава дека се премалку платени, дека треба повеќе да заработуваат, не случајно е минималната плата се зголемува, еве, се прават покачувања на пензиите и така натаму, но од друга страна па тоа во актуелниот момент освен увезената инфлација додава масло и со домашни еве причини што ја подгреваат инфлацијата. Овде ќе се повикам на законската одредба која што и дава ексклузивно право на Народната банка да се грижи за инфлацијата и за стабилноста на валутата. Значи, тој е приоритет, па после развојот. Развојот е приоритет на министерот за економија, на владата и така натаму стабилноста на валутата и инфлацијата на народната. Добро, беше некако да се надоврзам, многу добра поента во делот на електричната енергија. И би сакал да споделам и можда прв пат ги споделувам овие податоци во вашата емисија. Вглавно ми стопанството, речи си 80% од нашите правни субјекти, нашата држава, се преку универзални снабдувачи. Само 20% или пак големите потрошувачи на електрична енергија, таму е предвидено согласно методологијата колку вработени, колку обрт годишно и слично, се како големи потрошувачи кои се на слободен пазар и таа компанија која беше земена како пример е на слободен пазар и не би се согласувал дека немат фиксни цени со одредени трговци. Се случило да трговците да им ги откажат договорите и затоа ние навремено сме направиле апел како влада, за веднаш да вклучат нови договори, били тоа и тримесечни и месечни, пошто подобро во вакви времења, каде ништо не може да се предвиди, значи сите експерти, сите анализи беа направени некаде во крајот на ноември, почетокот на декември, дека кризата со електричната енергија некаде ќе заврши кон март, април, која ќе заврши грејењето главно во европскиот континент и секој дека и во нашата држава. И јас мислам, и тоа го докажу, ќе го докажеме, ќе држиме пресконференција со директорот на ЕСМ, дека во регионот Северна Македонија најдобро сите се справал со енергетската криза. И зошто тоа го кажам? Затоа што за прв пат ние ги ставивме во употреба нашите домашни капацитети кои не беа ставени од 2009-та, како што е тесна година. Да, работи на мазут, но произведува 90 мегавати на час. А тие 90 мегавати на вакви берзански цени, кои може да постигнат и до 600 евра, ќе му коштаа милионски суми на буџетот. Не сега, вашава реченица со најдобро се снаоѓа во енергетската криза, ми личи на ние најдобро га знаеме да угасиме некој пожар. Не. Во држава во која 30 не. Години не е инвестирано затоа во енергетски кажав, објекти, затоа а вие сте 22 години на власт, малку е... Затоа кажав, ќе споделам за прв пат информации и податоци, кои не се споделени со јавноста, за прв пат приватна компанија, како што е ТЕТО, се става во функција на интересот на државата. Со фиксна цена. Еве, за да направиме споредба, колку би коштало да не се презема овие мерки, што одредени луѓе кажуваат дека ненавремено се преземени мерките. Само во месец декември од 21-ви, кога ставам во функција ТЕЦ Неготино, да не се ставише просечна цена на УПЕКС берзата од 21-ви до крајот на декември е 245 евра.
ние сме произведувале секако дека преку ЕСМ со 188 евра. Сме заштеделе над 60 евра по мегават час. И зборувам за базна енергија. Знаете дека ланското производство на струја во Македонија само беше да за 40% да пониско од 2006. Ќе ви објаснам и за тоа. Чисто да, за јануари, да имаме представа за што зборуваме. За јануари, просечна цена во берзата 204 евра. Ние сме произведувале со 179. За февруари 194. И ова е просечна. Има во пикови каде што стигнува и 400 и 500. А пиковите в главном се тогаш кога работи индустријата, кога работи стопанството, преку ден, кога е висока тарифата, не кога е ефтина тарифата после 10 навече. Во март, до моментот кога зборуваме, просечна цена во берзите е 334 евра по мегават час. Ние произведуваме со 190 евра со фиксна цена преку тето. И тоа го правиме од јануари па до сега. Све ова е заштета од над 20 милиони евра од буџетот на државата и од буџетот на ЕСМ. Што значи дека навремено се донесени мерките, никогаш не сме кажале дека ќе има рестрикции и нема да има рестрикции, како што прават другите држави во регионот, само денеска имавме прилика да слушаме од соседна држава, каде што над 60% од потребите на електрична енергија ќе ги увези за да што нема добра хидрологија за Република Албанија, што им ќе им кошта над 500 милиони евра. Ние досега не сме трошили 200 милиони евра, а зборуваме од ноември и сега до крајот на март. И најголем дел од сите овие субвенции одат во делот на домаќинствата. Еве што станува со фирмите? Фирмите во делот на фирмите кажа проблеми да го чуеме малку 80%. 80% од фирмите се снабдуваат преку универзалниот снабдувач заради тоа што влегуваат во гравата на мали потрошувачи. Кажав претходно, само 20% се големи потрошувачи и се на слободен пазар. Уште еднаш сакам да ги повикам и фирмите, а посебно општините, јавните предпријатија, кои секојдневно, значи, излегуваат по медиумите и барат подршка од владата, а не знаат дека се избирани да ги решават проблемите, а не другите да им ги решават проблемите. Да склучат договори, да не платят хупекс плюс 50% во снабдувачот во крајен случај. Туку да платят подобро хупекс плюс 30%, многу добро го кажа професорот, отколку хупекс плюс 50%. Тоа е неспособност на менеджментите на тие одредени јавни предпријатија, каде што го дуплират трошокот што ги има за електрична енергија. Добро, како фирмите се снаѓаат со електричната енергија во условија на зголемени цени? Реално очекувањата беа дека поголемиот дел од ова енергија која ќе се произведува од капацитетите што ги спомнува министерот, ќе се користи од страна на бизнисите. Ама реално немаме таков фидбек ние од фирмите дека се користи ова струја, ова електрична енергија и цените само од овој аспект се покачени до 400 и 500% зависно од тоа. И тие фирми кои се со универзален снабдувач, некои од договорите им истекува за краток период и тие немаат јасна слика што ќе се случи после тоа, односно кога ќе им завршат договорите да, со она субвенционирана да, практично цена да, на струјата. Исто така ние ги насочивме од порано нашите членки да се фокусираат во инсталирање на фотоволтаици и тука не се розово и тука има проблеми при обезбедување на дозвола за градба, при приклучување во универзалниот снабдувач и слично. И затоа нашиот апел беше дека владата овој период треба да биде во сервис на сите фирми кои се насочени кон вградување, односно инсталирање на обновливи извори на енергија. И тоа ни е главен апел дека и краткорочно и долгорочно целиот фокус на владата треба да биде во овој аспект. Да, добро, да, режија може и со три прозори. На универзалниот снабдувач имаме законско решение каде што универзалниот снабдувач, ако одредени фирми спадјат во таа категорија на мали потрошувачи, има обврска да ги снабдува како универзален снабдувач. Во делот на раскинување на договорите, тоа ше само со трговци со електрична енергија или пак ако се на излезени на слободен пазар по нивна волја. Кога влегуваш во рамката и во категоријата на мали потрошувачи,
како што е и са и доматинствата, обврска е мобилизални снабдувач да ги снабдува компаниите и таму нема раскинување на договори. Само има продолжување на снабдувањето. Ја го кажувам сега законот. Јас сум го предлагал законот во собрание, усвоен на пратениците. Во делот на обновливите извори, точно е дека имало ограничување за да се стават фотонапонски панели во кровови и тие можеле да бидат само во слободен пазар и тоа се прави од одредени компании. Вглавном се прави од компании кои имат голем капацитет, тоа да го направат и да инвестират. Сега веќе готов е новиот правилник, ќе се дозволи да се инсталират и во доматинства и наместо претходните 4 киловати ќе го зголемиме капацитетот на 6 киловати и ќе ставиме обврска до универзалниот снабдувач да воспостави така наречен net metering или пак можност за секое доматинство да биде и производител и продавач како модел и за малите компании, малите потрошувачи и правни субјекти ќе дозволиме наместо 20 киловати што беше досега и тоа на слободен пазар да биде обврзан универзалниот снабдувач да го превземе струјата генерирана од нивна страна на 40 киловати. Тоа ќе се применува од 1 јули ова година, затоа ги повикувам сите тие кои имаат можност, кои се заинтересирани да почнат со тие инвестиции, заради тоа што во наредните денови ќе биде објавен и новиот правилник и начинот како тоа ќе работи. И делумно ќе се помогне во делот на инвестициите кон граѓаните нашите, што се заинтересирани или не? Секако, ние сме имале, веќе сме предвиделе во економија буџет од околу 500.000 евра, но ќе имаме дополнителни мерки преку Развојната банка на Македонија, каде што ќе им излеземе во пресред на стопанството, а в главном со ваков модел секој би можел да ја финансира таа инвестиција заради тоа што во времето кога нема ќе произведува, а нема да користи електрична енергија, сигурно дека тоа ќе го пребива со универзалниот снабдувач, а тоа во Северна Македонија е еваном. Да. Добро, господин Акимовски, очекувате ли дека овие мерки сега што се, значи не само претходните кои што беа донесени како дел од пакетот, туку и со овој да речеме енергетски импут ќе може да се во стопанството даде една дополнителна инекција за да се преброди кризата? Што е битно за градежниот сектор? Секако дека секоја помош е добро дојдена. Меѓутоа, што е битно кај нас е да се реализираат отпочнатите проекти кои што се во тек. Зошто? Затоа што доколку се прекине реализација на било кој проект, тоа ќе повлече масовно отпуштање на вработените, кое што дополнително ќе влие многу на директно на целата економија и на самите вработени. Доколку се изгубат работни места, тогаш е дополнителен економски проблем. Значи, во услови на криза економска, исклучиво ние можеме да излеземе од таа криза само да реализираме проекти и да работиме. Не постои друг начин како да се излезе од економска криза. Доколку на целиот проблем се случи да нема реализација на капитални инвестиции во сектор градежништво, тоа дополнително ќе создаде терет и притисок. Истото се однесува и во секторот Високоградба, кај што голем процент, 99% се приватни инвестиции. Истиот апел и тука, максимално да се издржи да се финансира во овој период, затоа што доколку се случи да нема финансии и реализација на проекти, ќе има масовно отпуштање, кое што во услови на економска криза е дополнителен притисок и терет за целото општество. Министре, се слагате ли дека само преку продолжување на капиталните инвестиции, кои што предпоставувам дека и на вам не вие до крај во моментов јасно како тоа ќе предложи во услови на веќе зголемени цени на делот енергенци, репроматериали и така натаму, дека само така може да се најде пат за излез од кризата? Просечно во нашата држава капиталните инвестиции се реализираат околу 70-80% во најдобрите години. Тоа значи дека проекциите секогаш се на 30% повисоко од нормалното. Јас сум поборник секогаш капиталните инвестиции на времено да се реализираат. Побрзо тоа што е предвидено, ако треба и вакви измени да се направат, согласно други закони за облигациони односи и слично, се со цел тие индиректно да влијаат и во другите гранки на индустријата. Добро, од каде се ова би се финансирало ако
треба да се реализираат капиталните инвестиции, што биле на ниво од 450, ќе ме поправите ако грешам, 650 милиони евра, сега со новите цени тие ќе рипнат на 30% повеќе, значи околу 850 милиони. Младен, тука е можноста, доколку ние имаме 600 милиони предвидено капитални инвестиции, а реализираме 70%, со покачување на цените, ние пак ќе ги црпеме буџетот кој што е 600 милиони, ќе се реализираат проектите. Тоа е предноста во целава работа. Тоа што ние во проектирам буџет, ќе се потрошат како пари, ќе се потрошат парите и ќе се реализираат 70% од проектите, ама ние ќе го поминеме периодот на криза кој што ни предстои. Многу е поголем проблем доколку ние ги изгубиме вработените. Значи, таа рефлексија е многу поболна него да се намали профит или во дадена ситуација државата да плати плюс. Затоа што ние преку реализација на самите проекти враќаме додадена вредност во државата, по однос на даноци, по сите основи. Добро, сега нема таква тенденција на отпуштање, меѓутоа може да се случи. Само еден пример, ако може, денеска, пошто претходно разговаравме и за штедите што треба да ги направат институциите, не е само препорака, е одлука од страна на Министерството за економија, јас денеска веќе пратив предлог, каде што над 10% ги укинуваме непродуктивните трошоци, посебно во делот на стоки и услуги. Како Министерство за економија? Само како Министерство за економија, да. Немаме некој голем буџет, капитални инвестиции имаме нула како Министерство, но секако дека со укинавањето на овие трошоци може да се финансираат овие мерки, а како што предлага Ивица во делот на капиталните инвестиции, во случај кој имаме брз ребаланс, тие да се предвидат во тие проекти кои стварно можат многу брзо да се реализират. Колку проценти рековте дека се намалувате во делот на трошоците непродуктивни? Јас пратив предлог до Министерство за финансии на 10%. Тоа препораката е на ниво на цела влада, односно сите министерства? Не препорака, веќе одлука е, пошто заради тоа што е воведен механизам и тие што не реализират капитални инвестиции, квартално Министерство за финансии да има право да им ги земе тие средства на одредени институции, да ги пренасочи во тие институции кои реализираат, и мислам тоа се направи пред една или две години, која е одлична мерка и сега кон крајот на март ќе почне да се реализира. Во делот на заштедите, јас кажав, согласно одлуката на владата, во делот на стоки и услуги и непродуктивни трошоци во намалување на репрезентации, во намалување на купување на мебел или пак не знам некои други трошоци кои се непотребни да се направат овакво кризно време. Гацов, ќе покаже ли ова штедење, да речеме сега, дека всушност државата можела да функционира со многу помалку расипнички за да заштеди за потешки денови? Секогаш може подобро. Министерот уште еднаш да го прегледа списокот, сигурно на 12 ќе намали, не 10, така да ќе најде уште некој простор че дека може да заштеди. Ова го шеговито го кажувам, секогаш може подобро, тоа е моментот. Преска заборавивме една работа, да кажеме, за струјата, ја допревме дека се одложи примената на 5% ДДВ за граѓаните до крајот на годината, значи за 6 месеци, и тука покажа, да кажам, добра, тоа е добра мерка владата, а примената на 10 па 18 фактички се поместува за по 6 месеци во иднина. Тоа не важи за компаниите, нели? Важи за домакинствата, за да се развериме за што се работи. Ги допревме и некако и општините, дека тие добиваат сега понуди од нови за струјата, и веќе ќе престанам со неа, пошто отприлика сите ги знаеме проблемите. Факт е дека буџетските корисници, вклучувајќи ги јавните предпријатија, општините и така натаму, јас мислам дека веќе од март нема да плакат струја. Едноставно не буџетира. Никој не очекуваше ваков скок на цената на струјата. Тие тоа што го калкулира, не знам, за цела година, отиде во првиот квартал. Така да во едноставно да сите градови ноќно време уште у 6 да ги исклучиме, па здравје Боже со новиот ден нека светне светлина. Мислам дека доаѓа веднаш и тоа уште сега треба се прават ребаланси на тие буџети да се многат. Јас не сум компетентен за локалните финансии, но мислам дека тука има проблем кој што треба се решава, а се разбира, очекувам дека ќе расте и притисокот врз владата сигурно да обезбедува некакви форми на помагање и на овие субјекти од буџетскиот сектор, не знам, тоа е со ребалансот на буџетот, но и во општините и јавните предпријатија на локална самоуправа. Кога зборуваме дека растат трошоците на страната на капиталните инвестиции, бидејќи растат цените, од другата страна на приходниот дел на
буџетот исто така растат приходите. Тоа е инфлационен додаток. Значи, тие зголемени цени носат зголемено ДДВ. Неслучајно во последните пресметки на управата, односно Министерство за финансии во февруари имаме скок на во однос на претходната година за 28% на прибираните приходи од ДДВ. Не е тоа заради прометот. Прометот сигурно не е скокнал реалниот зборон за 28%, него имаме додаток на она шеговито на плата, нели, додаток заради инфлацијата која што значи изголемени приходи. Така да врамнотежувањето на буџетот повторно доаѓа ваму поскопо, но од друга страна повеќе прибрано, на повисоко ниво сите губиме заедно, јас би рекол, во оваа форма на инфлација. Нели ова форма на инфлација опасност за аргентинско сценарио? Тука е умешноста, тангото треба да изигра монетарната власт. Значи, Народната банка е таа што треба да го прикине силното гушкање во аргентинското сценарио на овие фактори, увезената инфлација и домашната агрегатна побарувачка. Да, но владата, како што рековте, дава на пензионери, дава на платите ги зголемува, субвенционира струја, субвенционира... Да, вие сте економист. Значи, владата дава... Монетарната шмукува, вишокот на пари, има механизми. Или ќе одиме со зголемување на каматната стапка, или ќе одиме можеби со резерви, резервација и така натаму. Значи има механизми како повторно балансот да го воспоставиме. Јас знам дека Народната банка ова многу внимателно го следи, дека внимава и на курсот со соодветна, нели, еве вчера, завчера видов некоја мерка, дека менувачниците може да купуваат сега девизи од деловните банки. Тоа е одлична мерка заради оперативно реагирање на зголемената побарувачка можеби на девизи во овој период. Тоа исто така е, како да кажам, грешка на граѓаните. Не постои опасност од девалвација и промена на курсот. Значи, ние во секако во овој во Југоисточна Европа веројатно сме најдобрите играчи кои што внимаваат на девизниот курс. Не случајно и Србија тргна во девизниот курс, ако се сеќавате со 61, па и веќе на 117, 120, но кај нас се уште е 61, 62. Да, но инфлацијата веќе го јаде и еврото и денарот, не е... Така е, но поентата е дека има алатки и механизми и курсот да се намали на 60, ако треба запирка 5, но нема потреба тоа, тоа ќе значи гушење на економијата. Затоа треба балансирано играње од субјекти. Јакимовски, само да не ги зголемиме очекувањата, заради тоа што во право е господинот Гацов, дека може да се случува дека одредени општини, јавни предпријатија во слом на општините од март да почнат да не платят сметки за електрична енергија. Но јас сакам уште еднаш да наведам дека ако тие ја обвинуваат владата, дека ние сме знаеле од септември, од октомври, дека ќе има енергетска криза, ние предвидовме во буџетот за 2022 година ставка во буџетот за да се справиме со енергетската криза. Ни една општина во Северна Македонија, сега не зборувам само за општините кои се раководат од страна на опозицијата, и за тие на опозицијата, не предвиделе буџет да се справува со енергетската криза. Што очекуваат тие сега? Очекуваат целиот товар и нивната задача да ја заврши централната власт. Тие уште утре можат да свикат совет во општината и да направат пренамена на средствата или пак ребаланс на буџетот и одреден процент на товарот да го споделат со јавните предпријатија, со нивните потреби и слично. Значи, имаме општини што 4 месеци, 5 месеци уште нема случени договори за снабдување со електрична енергија. Значи, 4-5 месеци се снабдуваат од снабдувачот во крајен случај, каде што платјат Купекс плюс 50%. Ова е недоматинско работење во целост. Со истиот предизвик се случуваат и компаниите. По компаниите никој не ги прашува како ќе се снајдат. Секој треба да го менеджира тој дел. Така и општините и општината, што е разлика од приватна компанија? Треба да се менеджира и навремено. Значи тука треба пак се сведува се работење. Значи максимално треба сите да се освестиме дека сега е време кај што не треба да се чека. Треба максимално да се вложуваат напори, да се реализираат проекти. Само тоа е спас. Значи, ние мораме одредени општини кои што се заспани, не издаваат одобренија, не спроведуваат постапки кои што се во интерес на граѓаните и на компаниите. Тоа треба да престане како пракси, треба да се работи. Треба да се работи за да имаат финансии. Значи, општините во услови на криза, тоа се покажува резултат на мораториум на укинување детални планови. Сега не може струја да платат. Па зашто разговараме? А компаниите во која ситуација се? Како предвидуваат, како плаќаат, на кој начин плаќаат? Се задолжуваат од банките со кредити?
Имам чувство дека се носат мерки, се носат решенија, се е тоа во ред, меѓутоа цело време имам едно неодминливо чувство дека само се пролонгира проблемот, веројатно во обид да се купи време, во обид да заврши оваа криза која што е воена криза во Европа. Меѓутоа, што ако ова потрае малку подолго од тоа што сите се надеваат, например? Господин Инсен. Јас многу теми се насочија тука. По однос на обштините, по однос на нивната подготвеност да се прилагодат кон околностите, мислиме дека тоа е резултат на... Тие се навикнати од претходно, дека некој од надвор, односно владата, ти им ги покрие нивните трошоци. Владата им ги покриваше трошоците така, на два значи... пати со десетици милиони евра. Така да тоа веќе има еден прецедан и на тоа тие се водат и во иднина. Сега по однос на тоа што би се десило ако вака продолжи кризата, ние како комора постојано видиме дека на државата му фали стратегија за развој. Нели сме имале одделни стратегии за земјоделство, за образование, ама нито еднаш не сме имале некоја обшта развојна стратегија. Тоа, на тоа се работи сега од страна на вице-премиерот Битики. И сега е времето да ги отвориме очите каде ќе се насочиме како држава, како економија, што ќе направиме во иднина. Сметаме дека како краткорочни мерки треба, ако сакаме уште да ги поддржиме нели граѓаните или најранливите категории на граѓаните, треба да ги укинуваме царинските стапки за овие основните производи со цел. Но кај да ќе се полни буџетот после ако све укинеме и на сите им дадеме, тоа е. Па нели се покачуваат цените и нели даноците и тоа влече се. Треба да се работи кон тоа што спомнав преска, да се поддржат и бизнисите и граѓаните во ведување на фотоволтаици и слично, и субвенционирање што повеќе на земјоделието. Ова е краткорочно за да се справуваме со кризата. Долгорочно мора да се преиспитува целосно грантовата шема во земјоделието, да се воспостави некој нов модел. И владата и сите чинители се согласни дека овој модел не произведува резултати и секако нели треба да се насочиме исто во обновливи изводи на енергијата и поддршка на изводно ориентираните компании. Не е тука министерот за земјоделство, но неминовно се наметнува прашањето околу можниот недостиг на одредени прехрамбени производи. Со дел од нив се соочува Европа на ваму или таму. Очекување се дека тоа може да се случи и во Македонија. Го разговарате ли ова на ниво на влада и какви мерки се преземаат, освен што еве бараме од Србија да го ослободи увоз? Прво и основно, денеска министерот за земјоделие беше во Србија. Имаше состанок со неговиот колега од српската страна, каде што се договара дека за нашата држава ќе бидат укините значи забраните за извоз на одредени земјоделски производи и тоа веќе е донесено како одлука само на Република Србија, но зборуваме за количини кои се договорени од страна на нашето стопанство со добавувачи од Република Србија. Тие се веќе договорени количини и не се само за нашиот домашен пазар, тие се и за извоз на одредени производи како репроматериали и суровини. Во делот на залихите, нашите приватни компании има доволно залихи и од пченица, и од пченка, а секако дека и во државните резерви кои се класифицирани информации има значителни добри количини, што значи дека нашата држава е обезбедена до новата реколта која треба да се направи некаде кон крајот на јули, почетокот на август, а дополнително на тоа веќе министерот за земјоделие го објасни интервентниот план во делот на вештачкото ѓубриво и субвенционирањето директно за да биде подобар родот во наредната сезона и дополнителни мерки ќе се донесат ако има потреба посебно за овие основни прамбени производи многу круцијални за државата. Само да се надоврзам ако ми дозволите со тоа што господинот Сени го кажа, ние веќе сме при крај со усвојување за прв пат во Северна Македонија на стратегија за паметна специализација,
каде што се вклучени сите универзитети, стопански комори, каде што се вклучени најголемите експерти во нашата држава во делот на економијата и се исполнува со ова уште една врска која имаме кон Европската заедница, каде што ќе ги дава насоките на развојот на нашата држава и гранките каде што ние треба главном да се насочиме се со цел да имаме комператив адвентич и со регионот, но и во склоп на Европската унија. Во делот на царинските стапки, ние веќе направивме измена и дополнување на законот, усвоен во собранието за 258 тарифни броеви во делот на индустријата главно, има одредени тарифни броји во делот на земјоделието. Во мерките предвидовме да донесеме автономни мерки, но за основните прамбени производи, посебно за брашното, за маслото за јадење, нашиот увоз 98,5% е од држави каде што имаме нула царинска стапка, во овој случај главно е од Србија, заради тоа што со ЦЕФТА имаме нула царински стапки. Во случај, ако се случува во наредниот период, да, Србија нема доволни капацитети, Украина може да запре целосно да извезува сочекледово масло, рафинирано, нерафинирано и слично, другите држави, ние веќе сме подготвиле одлука, што веднаш би ја усвоиле во владата, се со цел да имаме простор како држава и нашите трговци и нашите стопанственици да увезуваат такви производи од целиот свет каде што имаме одредени царински давачки. Заради тоа што со ЦЕФТА и со Европска унија за овие производи ги имаме и моментално со 0% царинска. Како беше она, без масло се живе и се преживува на крајот на криштата. Но имаме доволно количини во моментот. Да, добро. Господине Гацов, очекувате ли дека овие проекции на Министерството за економија или на владата, гледајќи ги пазарните услови надвор во однос на цените на прехраната, на вештачките ѓубрива, може да се остварат или некаде нешто невештимо? Генерално, за во овој момент овие мерки се, би рекол, во категоријата се одветни. Но развојот, вие преска загатнавте прашање, па него се фативме на друга тема. Развојот на кризата, ако продолжи со месеци, со години, ваквите мерки ќе бидат премали. Значи, ќе мора ние да преидеме економијата, токму во надлежност на министерот за економија, во кризна економија. Тоа бара некои други механизми и алатки. Предпоставам дека треба се развијат и сценарија. И тоа е било добро уште сега се направи, која може би не е на повидок како ќе се развива целата ситуација. Ако е кратко, среќа за сите нас, за целиот регион, но ако продолжи, да имаме ние алтернативно сценарија, што ќе значи постепена примена на кризна економија. Значи, тука веќе, да не се враќаме на назад, јас сум бил сведок, значи, од генерации постари знаат што значи тоа, да се прилагодуваме полека на штедење, на немање, на рестрикции, на... Кој има на дворче да си засади нешто? Да, кромич и марува задолжително. Во таков контекст, значи, треба да се развиваат веќе некакви, јас би рекол, прогнози, за да изгледаме сериозно. Пошто на крајот на криштата ние се едно дали сме мали, големи, можеме да бидеме само добри во кријање на политика или лоши. Многу е подобро се да бидеме добри. Затоа и во ваков контекст ова го истакнувам токму пред министерот, во насока да неговите служби утре да не пијат кафе од Сабарија, него прво да им рече добро сценарија направите ли ако се развие вака и вака и вака. Предпоставувам дека може би размислуваат, ама на хартија да ставиле нешто, еве, би бил многу радосен ако е така. Добро, господин Акимовски, мислите ли дека треба да се предвидуваат и овакви црни сценарија во крајна линија? Секако. Ако однапред се предвиди, многу полесно да се изменаджира. Значи, секако дека независност во која област, тоа мора да се планира однапред, да се барат алтернативни решенија со една единствена цел да се одржиме како економија и како држава. Секое домакинско планирање е основа на самото планирање, така да мораме да бидеме фокусирани максимално,
со предизвиков кој што е секојдневно пред нас и кој што имаме промени на дневна основа, мораме да се носиме и да го менеджираме сето тоа, и како компанија, и како држава, и како општество. Не можеме да чекаме само од извор дека државата ако нема прилив поднос на даноци, неодржливо и тоа на долг рок. Така да сите заеднички се служам тоа што на почеток го споменавме, дека треба сите заеднички да понесеме дел од ова економска криза за да излеземе победници и компанији и држава. Господин Бектеши, размислува ли владата за подолгорочни решенија, бидејќи се ова што го видовме досега е до мај, до јуни или до максимум декември одредени мерки, кои што сепак се само делумно решение на одредени сегменти. Меѓутоа, дали се размислува за нешто што би трајало може би цела година? Секако дека се размислува, се прават со во која насок? Анализи во секакви сценарија, како што направивме сценарија во време на пандемија, ако памтите на сценаријата, црно сценарија, па имаше жолто, па црвено сценарио и на таков начин. Во време на пандемија имаме три сценарија, во делот на буџетот и во делот на мерките, како тие ќе влијат, такви сценарија и сега се подготвуваат. Овие 26 мерки, значи се до крајот на годината, не се само краткорочни, има и средноручни мерки секако, посебно мерките кои за кратко време ќе изгледат и ги презентира министерот за финансии господинот Бесими заедно со директорот на Развојната банка господинот Наумов во делот на поддршката на стопанството со одредени кредитни линии со овластени стапки со нула камати и слично, но се разгледуваат и други сценарија. Ако имаме ребаланс, ќе ги свикаме сите чинители во општеството и експертите, секако дека преку јавно пријавниот диалог кој функционира речиси во недално ниво, а посебно во вакви кризни времења, таму ќе имат предлози, ќе излезат и ќе ги предвидеме и во делот на буџетот, ако имат фискални импликации. Ако не имат фискални импликации одредени мерки, секако дека ќе ги донесеме во моментот кога тоа ќе биде најпотребно. Господине Сени, очекувате ли во наредниот период вашите членки, вашите бизнисмени и самите да излезат со одредени мерки, предлози за надминување, кои што ќе земат дел парче и од бизнис идеите? Членките на комората, па генерално бизнис заедницата, сметам дека беше многу солидарна со државата во време на пандемијата. Нели, иако се користеа дел од мерките на владата за поддршка, односно за заштита на работните места, тие беа солидарни целосно овој период. Бизнисите беа солидарни и во делот на покачување на минималната плата и исто така прифатија недела да биде неработен ден, која дополнително ги отежнуваше работите на водење бизнис. Реално проблемите на бизнисот се во делот на ликвидноста, има недостаток на средства и ова се гледа и од различни извештаи, нели депозитите се влечат од банките со цел да се внесат во бизнисот. Ова е едниот аспект. И затоа наше старо барање као комора е да се докапитализира буџетот на Развојната банка на Република Северна Македонија, но и да се градат по добри капацитети човечки, бидејќи според нашите информации имат одредени тешкоти по однос на процесуирање на различни барања за кредити со помали каматни стапки или без каматни стапки. И најголем проблем исто така представува и нарушувањето на ланецот на снабдување. Нели сите овие подвижувања во меѓународниот пазар, покачување на цени на репроматеријали, на транспортни трошкови, сите тие некако ќе се надокнадат, но не се сигурни кога тоа ќе може да се обезбеди со цел да се стави во производствен процес или во продажба. И да не заборавиме, нели пред пандемијата голем проблем не беше работната сила и селувањето на младите. Сега после пандемијата пак овој проблем ни се отвара и добро е да имаме добри капитални проекти, ама дали реално имаме работна сила овие проекти да ги тераме до крај. И во овој дел треба државата повеќе да работи,
подобар имидж на институциите, на правдата да се гради, да се работи на терен со цел да не ни забегат младите, зашто бизнес заедницата својот дел го направи, ги покачи платите и мислам дека во бизнес заедницата мале процентот, освен во одредени индустрии каде што минималната плата е случај. Добро, уште едно прашање до крај за господинот Гацов, во ова танго на Македонија со кризата, кој го води? Кризата или Македонија? Јас мислам дека веќе прилично добро се сногаме со мерките и во ваква фаза од кризата ова се добро одмерени мерки, но следиме понатаму како ќе се развива сето ова танго, односно дали ќе играат по правилни чекори владата како менеджер со управувањето со кризата и кризата од другата страна која што игра без правила, нели секако гази по нозете така да на страната на владата е можност да се влие на кризата. Ова со младите само ако може со 30 секунди. Да. Денови испадна она кои се најсреќни земји прочитав и отприлика постојано се вратат истите земји. Финска, Норвешка и така натаму. Така, и сега заклучувам дека не е сонцето, земјата и зеленилото, морето најважната работа. Системот е. Така. Ова е апел дека системот го гради владата. Секоја влада, не ова. Сите влади го градат системот. Значи, грешката што не сме срекни е до сите влади наназад, од осамостојувањето до денес. Ако ме побие некој на таа тема, јас во секој случај ќе прифатам. Само уште да додам една работа. Покачувањето на платите очигледно треба да фати и тренд. Значи сега ако сме кажале 18.000 денари не треба да завршиме ние на тоа, пошто на крајот на кришта младите меѓу другото освен системот, рековме дека е најважната работа, за малку повисока плата се веќе спремни да заменат. Земете што е наш хендикеп за за. Господа, ви благодарам што бевте гости на 24 отворено, почитувани гледачи. Останете со програмата на телевизија 24, следуваат најновите вести.